zagadačnom silom. Vi je prividenija na bezgranični od univerzu. Nešto što me prebarubav. Ili stemnina, ili zrak. Vi je koje osmaruvate zemljat. Prestojuvate do subtilna suština. Vi je čije sratnište im se planinskite pikovi, a zemskite i okeanskite dobočenim se znajni. Ve povikujem se opišan zanes, koji nad vas mi dava vlast. Vozdignete se! Prikažete se! Zdravate srcevine. Učini se trepet. Dori trugaš se tim stvarima. Ništa se pek spođi. Dnevnite se ništa se realizacija na život. Pronajdi go beležanjec. Ne zastranovaj odpadat.
легува преку уста. Izrazi go životinskoto. Bez predrasudi, bez gre. Златните страници на историјата се испишани со крв. Напиши го собственото минато. Одекни низ времето. Добил совест труд, несовестно задоволство, бескарактерно знаење, нехумана наука, обожување без пожртвуваност. Целта е дофатлива само кога ќе посегнеш по неа. Мамато курац!
Kalabalık. Saç, şut saç, saç, şut saç, saç, şut saç, saç, şut saç, saç, şut saç. 6 часа и свеж вебс. И за 3-4 пет повече за майчина ми писма. Не си я видала, дробът си го изела. Поминав поле Лазоро, найдав зелька расола. Овия расол, лош расол, нашият расол, аре расол. Снесла стръчка на прачка 12 яйца. Поминав едно зедов изодов, поминав две зедов изодов, поминав три зедов изодов, поминав четири зедов изодов, поминав пет зедов изодов, поминав... Яди не пия, не дай! Мало бек, лапай снег, лепи щици, яди трици! Шахта, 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 капут, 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 капут. Crnebel, belnebel, crnebel, belnebel, crnebel, belnebel, crnebel, belnebel, crnebel, belnebel. Патот од 1000 километри е зачнат со еден чекор. Hey.
табла, шах, ризико, ножеви, мечеви, сабљи, пушки, пиштоли, гранати, топови, тенкови, летала, војски, зверови, чуда, врагови. Лош кантар катран мери, лош кантар катран мери, лош кантар катран мери, лош кантар катран мери, лош кантар катран мери. Јас ја Сара се вила. Сараево бара. Виена, јасна, пол јана, буташ. Чат, во сад. Секојаш веле дека веле не се веле веле, туку веле се веле вика. Е нечини циничена. Јас не мора да паметам. Јас разбирам. Јас се сомневам. Загадочно е постоењето. Самата потера по спознание води кон чемер. Мат во умот на словоблудите. Когито ерго сум. Читај, спознај, докажи. Свест. Действие. Преобразба. Интеракција. Жртва. Рамнотежа. Агресија. Творба. Вечность.